После завршувањето на вториот изборен круг на локални избори, важно е да се направат неколку поенти. Прво, изборите ги оспоруваат две страни, или двајца лидери би се рекло. Тоа го прави Никола Груевски во веројатно најдолгиот постизборен говор во историјата на Демократска Македонија, и тоа го прави Зијадин Села веројатно најкраткиот изборен говор во историјата на Демократска Македонија, и тоа се во принцип го прават со две исти нарации. И двајцата тврдат со мала дистанца во тврдењата дека тие победиле во своите етнички заедници и заради тоа не прифаќаат да бидат поразени од сите други граѓани кои што етнички мешано гласале. Тоа е една символика која што во Македонија се распадна веќе со парламентарните избори, и мислам дека е и за двајцата овој претседатели на тие партии, и за Села кој што е еден албански националист, и за Груевски кој што е еден македонски националист, у ствари говори дека се тоа политичари од едно изминато време во Македонија и дека веројатно никогаш повеќе нема да бидат во ситуација да се надеваме да добиваат избори на своите платформи националистички, а некои не фишовинистички, како што тоа до сега го праве. Од друга страна, јасно е дека ВМРО-ДПМН уште одамна пред вториот круг на изборите немаше намера да ги признае изборите. Целокупната предизборна кампања пред вториот круг беше всушност кампања во која што следуваше напишаниот говор на лидерот 5 минути после затварањето на изборните места, еден говор од веројатно 30 на страници, што јасно се гледа дека всушност на ВМРО кој што одеше на Груевски пред се, кој што одеше на тоа да не ги призна изборите, не му ни одговараше победа во ниједна општина. Бидејќи неговата теза е дека се е наместено, се е подкупено, се е резултат на притисоци, па според тоа што поголем пораз, толку поиздржана таа теза. Мислам дека во случајот на Груевски имаме еден класичен пример каде што кога една држава ќе се ослободи од својот диктатор, потоа тој диктатор се сели во својата партија, па потоа откако државата ќе се раати со од него, сега партијата треба да најде начин како да се раати со од него, и тоа у сушност ќе биде наредната сторија околу тоа како ќе се развиваат односите во ВМРО-ДПМН. Очигледно е дека Груевски ги направил длабинските анализи, дека нема никаква намера да ја напушта лидерската позиција во партијата, и очигледно е дека во ДПМН тешко може да се очекува демократски расплет. Таму веројатно ќе биде еден микс на малку притисоци, малку патетика, малку оставки и така натаму, а може и повеќе од сето тоа. Но тоа ќе биде една внатрешна приказна во ДПМН, која што не е пријатна за Македонија, бидејќи на Македонија треба функционална опозиција која признава кога ќе биде поразено, особено вака тешко како што сега е поразен ДПМН. Од друга страна, приказната на губитникот Села е приказна која што, би рекол, во еден дел ја тангира и владата на Македонија. Не е Села во ситуација да може да се заканува, не е Села во ситуација, дури ми се чини, ниту да може да напушти владата Македонија. Села може би да се соочи со ситуацијата да има поделби во својата партија. И заради тоа мислам дека Села на многу внимателен начин ќе одбере како ќе ги конструира своите наредни постапки. Тоа е понижен во струга, тоа понижување не е мало, бидејќи ситуацијата е таква да е тој еден националистички, шовинистички лидер кој сака да победува особено меѓу своите, во својата етничка група. Сега, како резултат на таа променета политика во Македонија, тој веќе не може да победува, бидејќи веќе ниту албанците, ниту македонците не гласат само за своите етнички лидери. И бидејќи сега не верувам дека може да се трансформира во граѓански политичар, туку ќе остане еден, како би рекол, еден провинцијски националист, мислам дека со неговата кариера е помалку и повеќе завршено, доколку не дојде до некои драматични промени, ако Македонија не се врати драматично на патиштата на национализмите на кои што одеше со години, бидејќи Села потекнува од тој период на македонската националистичка политика. Според тоа, мислам дека владата после овие избори ќе остане стабилна, владата ќе продолжи да функционира на начин како што до сега функционираше, и уште постабилно ми се чини барем до средината на едната година, а потоа ќе видиме од зависно од тоа како ќе течат интегративните процеси во НАТО и во Европската унија, дали ќе се размислува за некакви воредни избори во некоја догледна иднина на крајот, или дури можеби заедно со председателските избори 2019 година, кога меѓу другото ќе се подрасчистат ситуациите во опозицијските партии, во БЕСА, во Алијансата исто така, иако ќе остане дел од владата, но пред се во ВМРО-ДПМН. И конечно, за крај,
Јас морам да предупредам на некои укажувања кои што сите кои што губат сега ги кажуваат дека полицијата учествувала во местењето на изборите, во подкупите, во притисоците и така натаму. Имам предвид изјавата на министерот Олјан Спасовски дека такви нешта не се случувале, но би сакал да предупредам дека не сум до крај сигурен дека републичката управа на Министерството за внатрешни работи има точна контрола што баш точно се случувало во Струга. Така што јас би препорачал, бидејќи мислам дека таа полиција се уште функционира прилично локално со своите локални партиски бандити, со своите локални партиски полициски испостави, не заборавајте, дуе континуитет од режимот на Груевски, и би препорачал да навистина со една продлабочена анализа се оди да се види каде и колку полицијата, како ги спроведувала тие свои законски овластувања во смисла на изборите. Иако не верувам дека било што тоа што полицијата може би некаде ги го правела, дека допринела, дека придонела да најде резолутен и дефинитивен начин да некој добие или ги изгуби изборите.